Јавноста ја бранува огласот за работа на МЕПСО, во кој за плата од 24.900 денари се бара копирант. Оние кои можат да преминат преку револтот, се осоколија и почнаа да аплицираат во МЕПСО за слободното работно место. Се наоѓаме пред пунктот за апликација за копирант во МЕПСО. Нели, поради големиот интерес, ова работно место мораше да биде отворено, но ние сме тука за да, нели, дознаеме зошто, која беше потребата. Со мене е еден од апликантите кој што ќе ни објасни нешто повеќе околу ова. Зошто аплицирате за копирант? Јас сум доктор, еве, имам и диплома, значи, и уверението го носам се, мислам дека сум супер кандидат, да. Чекајте малце, вие сте доктор? Да, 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 еве, имам диплома. За ова работно место е потребно човек со средно, вие. Така, еве. Еве, и сега сум со средно. Доктор е тешка работа, бе, дежурства, стрес, еден куп глупости. Ова овде лесно, убо платено, копираш. Добро, со среќа во копирантската кариера, ја не го разбирам ова. Госпожа, зошто аплицирате? Затоа што имам пасија за копирање, ебате, за пари, нормално. Добро. Да, еве, извинете, само едно прашање. Еве претставник од владата кој што ќе ни објасни нешто повеќе зошто државата би требало да одвои 24.900 за копирант. Видете, зошто е вистинското прашање. Сите вие ја знаете нашата заложба за 500 евра просечна плата, така? И кога ќе ги претворите овие денари во евра, тоа не е ни една просечна плата. Ја не знам зашто сите дигате толку паника. Добро, добро, ај, овде ќе го прекинеме интервјуто. Ајде, ако не да земам, ја да аплицирам за копирант. Не, не, не. Што не, не? Остај, и онака две недели више не иде копирантов на работа, така да, ова е така само, формално. Да, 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 исто е све. Не, не е исто. Пак, значи, пак, истите. Не е исто. Види, ние сме транспаренти. Оние прошлите, значи како работи? Стави го првин, вработи го во Македонски шуми, па од таму во Опера балет, па од таму во Министерство за правда. Кај нас е транспарентно, бе, се се знае однапред. Него тој да ти го покажам копира. Знаеш каков копир сме земале? Дојде, да, дојде, па ќе копираме малце. Друже, извини, не го пратев скечов, ти си доктор? Не. Доктор има ли тука? Јас сум, бе, дечко, доктор. О, извини, доктор. А, запалење грло, шест букви хоризонтално. Шо вика?